Добро вечер, драги гледачи, во уште едно издание на темата мода во Студио 1. Како и секој ден, повторно и денеска ќе ги обработиме секојдневните теми. Ќе видиме што е добро, ќе видиме што е катастрофално, ќе видиме што се случувало на Манаки фестивалот повторно денеска, ќе видиме што се случуваше во световие денови. Меѓутоа, за почеток, ја сакам да викнам денеска прва да дојде. Мадона, нека доаѓа прва. Ајде. Еве. Ете така. Сега ќе продолжиме со стандардната рубрика што се случува по скопските улици. Скопјани се уште не име јасно дека веќе заладува. Уште се шетаат по летни алишта, преку ден е топло, меѓутоа веќе застудува. Така да како една модна или улична комбинација, дефинитивно ќе кажам да. Во ред изгледа со тоа што не го сакам моментот со одење скоро боси по улица. Тоа не ми се допаѓа. Меѓутоа торбата, блузата, шорцот одлично. Сосема пристоен еден уличен изглед, со тоа што во овој случај препорачувам секогаш да имате малку доза на креативност и дадете еден мал детал кој ќе таа комбинација ќе ја направи да не биде досадна. Ова е малку досаден изглед. Джинс, бела мајца, бели сандали. Мислам дека косата, како што гледам, не е баш многу добро стилизирана, меѓутоа, сосема во ред. Джинс, мајца, летен изглед и за двете и за госпогата девојката или се две девојки, не знам за кого станува збор. Повторно ќе кажам, добар уличен изглед на кој што мене лично ми фали малку една ми фалат малку детали кои ќе го направат овој изглед да биде поурбан, да биде малку покул, може би секогаш да иде под добра торба во комбинација, може да оди детал во коса, може да одат подобри патики. Не е лош. Одлична комбинација. Многу ми се допаѓаат тие цветни флорални фустани, ми се допаѓа како стои тоа на госпогата, одлични чевли. Дури ми се допаѓа и количката за деца, каква е, супер. Кој звони сега? Ало? Well, well. Оваа ги демне скопјани, знае дека застудува, они се шетаат у летни алишта. Внимавајте, скопјани. Што имаме следно, за да ми... Денеска. Да, идеме со она што е на Инстаграм, што мене, ми се допаѓа девојки, што изгледаат супер, што третираат модата на еден одличен начин, што изгледаат многу фино, што се облечени соодветно на собствените години, се многу кул, се многу урбани и се многу фешен. Браво за девојчето, одлична кошула, маслина со зелена, искомбинирана со црни панталони или фармерки, одлични чевли, одлична сандала. Ова се добри сандали, а не оние што ми се сликаат у топуци и у копита. Браво, девојко. Браво. Повторно имаме истата девојка. Супер урбано издание, одлични панталони, одлична блуза, одлични чизмички доле на носите. Целиот концепт на фотографијата многу ми се допаѓа. Светска фотографија. Имаме и светски луѓе што изгледаат добра, не само... Погледнете, она е во овој случај сликана исто така во купатило, меѓутоа добра е фотографијата, добро е направена, одличен пешкирот на глава, долниот вешкај неа стои добро, не изгледа вулгарно во ниеден момент. Многу ми се допаѓа што е во црно-бел концепт ставена фотографијата. Значи, она ја покажува голотијата, меѓутоа ја покажува на вистински начин и личи на модел. Секоја чест, девојче. Кој звони сега? Хало? Мерлин Монро и се Бендиса, па и она си има соблакано и сликано по купатила, али го направила тоа, браво. Хоп, идеме со уште една девојка што изгледа перфектно, сосема различен стил од предходната. Имаме еден исто ќе потенцирам уличен изглед, кој што она го ставила во сосема еден моден момент, заради тоа што овој изглед по њујоршките улици е многу атрактивен. Значи, тие бели патики со тој скейтборд, косата, црвената блуза. Браво, девојко. Погледнете колку она
мега кул изгледа. Она изгледа буквално како да на њујоршките улици. Девојче, секоја чест. Браво. И ја имаме во уште едно издание. Погледнете колку добра концепција на фотографија направила овдека. Значи, акцентот е на белите патики, на блузата, е во шорцеви, седи во количка од супермаркет. Малко подсеќа на оние светски кампањи за рекламирање на патики. И тоа повторно го направила добро. Нема тука ништо вулгарно. Браво, девојко. Браво. Оп, некој звони. Кој сега? Ало? Еве, прва дојде па и она да се јави. Одма. Сака она убави ликови. Сака, сака. Одиме следно. Имаме... Да, имаме... момчиња што исто така изгледаат добро и ја третираат модата на одличен начин. Го имаме овој дечко кој е одлично стилизиран, има на себе многу елементи од типот на колор и на бој, меѓутоа тоа го направил на добар начин. Не знам дали станува збор за модел или за кампања, за што и да, меѓутоа така и изгледа. Браво. Така тоа се прави. Одлично издание, одличен комбинезон, сликан во одличен амбиент, одлично е почишан целиот и минималистички концепт, ставен во таа ботаничка градина. Во оваа ситуација изгледа перфектно. Браво! Го имаме истиот дечко во еден уметнички концепт, каде што е направен со body paint. Секоја чест и на колорот, и на сликаното по тело, и на позицијата, и на композицијата на фотографијата. Многу е, многу трендовски, секаде се прават вакви експерименти, меѓутоа ова изгледа вистински добро. Кој е сега? Ало? Знаев дека е он. А види машки, одма се јавува. Не може она да издржи, така да цркне. Имаме уште едно урбано момче. Филип, ќе го поздравиме. Изгледа. Филип изгледа секогаш супер. Одлична комбинација, црна мајца, црни фармерки, бели патики, црно-бела фотографија, наочарите, одличен детал. Многу урбано, браво. Погледнете колку е добро тоа дело, колку добро он го искомбинирал со белата кошула и деталот на црвената на црвеното марамче. Секоја чест за овој изглед. Мора да знаете како да ги менувате изгледите. Нека стои на линија. Од предходното, што се вика улично издание, имаме малку по-сериозно издание. Браво! Кој е? Кој му? Дженифер Лопез! Филипе! Еве го Филип повторно во супер издание, супер фотографија, одличен Тексас джакет, одлична бела мајца, црни фармерки, бели патики, одлични наочари. Секоја чест. И го имаме и во Милано, каде што е стилизиран перфектно. Секој парче на него стои многу добро. Знае детето како да ги носи работите, го видовме во неколку изданија. И денеска ќе го искористам денот да му честитам роден ден. Дека изгледа одлично. И кој звони? Мерлин Монро лично ти се јави да ти честита роден ден, а јас ке ти посакам исто така и продолжи да изгледаш добро и продолжи да ставаш одлични фотографии на Инстаграм профилот и да бидеш пример за младата генерација и за момчињата и за девојчињата исто така. Е, сега, што имаме следно? Одиме со моментот кај ми пука душата! Зошто? Зошто вакви кондуришта? Зошто вакви топуци? Зошто вакво фустанче со косиште на скали фрлена? А нешто е така, сакам да биде малку Ариана Гранде. Не можеш да бидеш Ариана Гранде, пошто не си Ариана Гранде и тие кондури треба се фрлат у джубре. Катастрофа. Драги гледачи, дали она рекламира топлификација? Она се закачила на радиатор, облекла црно-бела комбинација, која што секогаш е ин, ама тука е аут, лоша коса, лош мейкап. И што е со ташната? И што е целиот амбиент каде што она е сликана? Вакви слики не треба веќе да постојат, 21. веке. Овој стајлинг никаде не постои, само постои кај нас.
ама се трудиме да не постои тоа повеќе. Леле, драги гледачи, ке ми пукне душата. Сакото ми се истрга. Ке ми се откорнати слушалки, микрофони, све. Зашто е она облечена во црни хулахопки? Има горе нешто од материјал и дизајн и облека од некој си неидентификувано. Не знаеме дали станува збор за долен веш, за облека, за по улица. Не знаеме за што станува збор. А погледнете и го сукмичето, како да има она од оние што се неглижеа пижамчиње за спиење, па да го натегнала врз хулахопките. Како се фотографирала, зошто стои вака, зошто сама се упропастила, самата она си знае. Катастрофа. Ух, кој е? Ало? Мерлин Монро, ти се јавува. Не, немојте вака, немојте погрешно да изгледате, немојте да ставате такви алишта на самите на себе. Немојте да си го правите тоа. Леле, драги гледачи! Леле, драги гледачи, страшило за Бостан! Па ова, порано у пченките, во пченки, во пченки, кај што има пченки, вакви ставале кукли, што ги плашале чавките и гавраните. Вака, вакви стоеле со вакви косишта, вакви укочени, да ги исплашат чавките, за да не ги јадат пченките. Драги гледачи, па како да не ми пукне душата, зошто има ваква коса, зошто има ваква шминка, зошто има ваква фустанче, зошто е вака застаната, ништо не ми е јасно, страшило за Бостан. Кој е? Ало? No! God, please, no! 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 И јас викам исто не. И јас викам исто не. Не, ова не смее да постои. Ова се случува кај нас. Ова не смее да постои. Ваков изглед, ваква фотографија на вакво место, вакви фустани, вака ова е нешто. Ит, непознато потекло. Мега трендот да се сликам од позади по секоја цена, да се држам за коса, но џинјава да ми се спежурени, да ми изгледаат као да немам нозе, али битно раце у коса, у катастрофална композиција, завеси пердиње у чуден колор, без нозе. Катастроф. Која е оваа поент? Леле, драги гледачи, хулахопки! Хулахопки со бисер сјај. Црно косиште, тесно фустанче. Ова не. Ова е аут, ова веќе никаде не постои. И овие хулахопки е најужасното нешто што можете да го носите и да го ставате. Кој се јавува за вакви хулахопкишта? Ало? Анджелина Джоли ќе ги гори сите вакви хулахопки 100 пати, сум ви рекол. Катастрофа. Следно. Многу се бендисала. И од профил, и од позади се сликала у истото издание. Која е поентата на оваа фотографија да се постира на социјални мрежи? Што, девојко, ти овдека нас ни покажуваш, мене стварно не ми е јасно. Нити ти е уредна косата, нити имаш некоја линија на тело да треба да ти позавидиме, нити си некако добро облечена. Како да си излегла по мајца за спиење и по гакито од бабати. Што е со холохопкиве месо боја? Катастрофа, катастрофа, следно. Леле, драги гледачи, она е па на истото место, на истата локација, овдека променила кошулила, у шорцевите има пак хулахопки со бисер сјај и ја корне ногата, ја тегне, шо прави, вежба йога? Не, не сме ова вака. Ко е сега, ало? Зошто? Зошто? Не ми е јасно. Нема никаква функција оваа фотографија да се постира на социјален медиум. Гледно. О, драги гледачи, самовила да бидам, ама не знам за каде, и да имам чуфтена глава, што ќе глуми пунџа, што ќе ми е поголема од главата, ќе нема функција, имам значи една пунџа, пошто ми имала толку коса, сум ставила една пунџа како торта на глава лоша или како чуфтиња, укебано, чуфтено, уплескано нешто. Косата ја ставила напред. И што е со фустанчево? И што е со позата? И каков моден коментар треба тука? Каква модна изјава има она тука направена? Пошто модата, кога ја третирате модата на добар начин, треба да направите своја видна изјава или што викат statement. Секое ваше појавување или фотографија треба да има некаква си. Тука имаме изјава чуфте да бидам. Не разбирам. Нема. Она е самовила за у 21 век, девојко. Долгите коси се ин, меѓутоа вака се
аут. Затоа што не личи на ништо, зошто ти е ставена целата коса од напред, се гледа дека е твоја коса, се гледа дека е вистинска коса, барем така изгледа на фотографијата, панталоните не ти се лоши, меѓутоа целата композиција, лошо, лоши патики, лоша шминка, црн кармин на све ова, позади саксија, некој двојника биде на линија, реси, перде, самовила за каде? Не. Кој е? Иш чешлај се, подскрати косата, упристои се, стави фин мейкап, убаво сликај се и не се сликај од горе нагол или птичија перспектива, заради тоа што повторно ноджињата ти изгледат како да ги немаш спежурени ти се ноджињава. Али битно косиштето си го извадило. Нема, они сака да цркнат, да се нагураат во алишта, во такви некои блузичиња, деколте, сукниче, чизмички, така неколку пати да ја пресечат фигурата, што потесно да е тоа на нив. Не е битно дали они, дали се со повеќе кила, дали се со помалку кила, и да застанат у некој позиче, манекенка да будем. Не можеш да бидеш манекенка, пошто не си за тоа седната си на кауч и си мега лошо облечена. Леле, драги гледачи. Леле, драги гледачи. Ке ми пукне душата, драги гледачи. Значи, не знаеме од кое време она земала инспирација овдека. Јас гледам моменти на пинап, гледам моменти на 60-ти години, гледам моменти на Ала Брилјантин филмот, гледам моменти на 80-ти со тие шорцеви, гледам мрежасти овие хулахопки. И се тоа парче по парче може би е добро, меѓутоа кај неиза со таа фризура и тој еклеротулумба, еклерот шишката има направено, еклер, лоша коса и го вржала со марама, пошто видела некада дека ова модерно, облекла кошулче, шорц и се упропастила. Не. Она сама себе се упропастила, па видете, уште има и врвки на чизмите. Зошто такви чизми со мрежа, со текса шорц раздрпан, со голо стомаче, мрежа на стомачето, па ти се гледа ова, па имаш карирана кошила, па црвена марама, и тулумба, еклер, шишка, и позиче, и ти се сликала, а ноджињата спежурени. А нозе? Зошто немаш нозе, девојче? Зошто лошо си се фотографирала и си застанала во еден лош стајлинг и во еден лош аутфит. Ко е сега? О, ме побудалја денска. Ало? Тогу сакам оваа прича, пирско ке се јави. Ми доаѓа убаво на душа. А оваа дама, дали она вака се расчанчи, застана вака накриво, со рачена струкче, манекенка да будем, а позади неа наредила балони, па нека ги земе сите овие балони околу неиза и вака, да ја пука душата. Драги гледачи, ово изглед веќе не проаѓа. Она има, само на фотографијата гледам убава коса. Се друго е многу лошо. Ама се бендисала и се испозирала неколку пати. Девојко, земи пукни ги балоните, заради тоа што да станеш свесна дека овој изглед, тоа деколте, таков пресек на фустан, таа поза со рака на кук, такво позирање манекенка да бидам по дома, веројатно имаш ревија дома. Кој те гледа, тој што те слика, веројатно никој. Вакви фотографии веќе тоа не постои, веќе ова не смее да се случува, веќе овој изглед е многу аут. Ова го правеа пеачките од соседството пред 20 години вака изгледа. А веќе тоа никој не изгледа вака. Кој е сега? Ало? Ао, Бритни, ми се насекира. Удараше со камшик, сега плачеш, Бритни. Добра ли си? Ао, по-добра е, вика ја. Леле, истата овдека се облекла у кеси. У целофан се облекла. Да, лакот, ПВЦ материјалите, латексот се ин. Меѓутоа не смее да изгледаат вака. Она изгледа како да е замотана во оние кеси за ѓубре, како тоа да направила сукња. Пошто маичето, блузичето е со некој метален оцијај, исто така изгледа како метална кеса за ѓубре, така малце за, нели, ова. И зашто е застанала у тој панаѓур позади неиза? Значи, ваков изглед, ваков костим, вакво модно издание не се слика у врати, на тепих, со столица позади, али битно пак е она манекенка да будем. И така си застанала, испозирала, демек нешто, е она така занесена е. Кај си занесена, си се занела дека добро изгледаш. Уште една, многу си се бендисала, она у издание кеса за ѓубре.
Pa ne može to tako. Ko je sega? Halo? Анджелина Джоли да се изгорат вакви пластики, вакви фустани што изгледаат ужасно, вика за секогаш да се изгорат. Ау, овде на Хурем Султан завесите ги истргала и направила фустан од нив. И ке ми пукне душата и она мисли дека ова... Девојче, изгледаш како да си покриена со кебе. Изгледаш како да си ставила престилка, вака изгледаат сега кебињата. Кебињата модерни изгледаат како твојот фустан. Односно, тоа се прекривачи. Ти имаш прекривач. Фустан, халина, фустан прекривач. Кој е сега? Ало? Кралицата одснежана и пукна душата. Епа ќе и пукна. Шо имаме следно? Да, Манаки фестивалот и црвениот. Катастрофален килим. Голема критика, нити се за многу фалење. Ми се допаѓа девојката во црниот фустан. Не им се лоши чевлите. Кај госпоѓата во светлиот фустан, должината да била подобра, подолга. И тој детал тука ми е нешто сумнив, меѓутоа може би така изгледа на фотографијата. Одлично, перфектно издание, браво, секоја чест за овие двајца. Не знам за кого станува збор. Перфектно се стилизирани, господинот има одлично одело, девојката, кошулата е перфектна, сукњата доле е прекрасна, прекрасна изработка, одлични чевли, одлична коса, одлична шминка, вака се доаѓа на црвен килим. Браво! А овие кај тргна вака? Каде? Тргна она со тоа деколте, на кое што притоа нема гради за вакво деколте. Шо е со панталониве? Шо е со косата и со шминката? И дали дечкото на неизе, до неизе, му се истегнати овие ракавиве од... Сако? Катастрофа. Катастрофа. Кој е? Но? Одличен изглед на црвен килим, одлична кошула, одлична сукња. Ова е вистинско појавување. Браво! Големо да. Ми се допаѓа. Малко ми личи тој фустан, ме подсеќа на Анджелина Джоли пред некоја година го имаше на некој си оскаровски награди. Меѓутоа, добро издание, господинот е фино стилизиран, девојката е убаво ја прати тој фустан низината линија на низиното тело. Добро, и фала Богу, не носи куфер. А ова, каде со Круела, фустаниве. Од едната страна црна, од другата бела, и тоа лошо направено црно-бела комбинација. Од едната страна го шири телото, од другата страна го стеснува. И со чанта, торба, куфер. Шо има внатре? Шо има унутра? Носи кетеринг, алишта за пресоблакање, штикли, апостолки, да не болат нозете? Не. Не, не. Кој звони? Ало? На црвен килим, така не... Леле, драги гледачи. Леле, драги гледачи, дали вака се оди на црвен килим? Дали вака се оди на... Црвен килим, готово. Готово, ке ми препукне и душа и све. Мега лоша комбинација. Ужасни чевли. Тие панталони не, аут. Такво сако, со елек, со црвени панталони, со друга нијанса на мајце или што е да е тоа од непознато потекло, уште има нешто на вратот ставено, многу погрешно, многу аут, многу исклучително аут, исклучително лош изглед. А што е со девојкава со тој импровизирана верзија на смокинг? Женските смокинзи се ин, меѓутоа во овој случај двајцата се мега аут. Аут, вака на црвен килим? Не. Да не звони, кој? Ало? Вакви алишта да се запала за секогаш! Последниот балон! Последниот балон, драги гледачи! Каде со фустанчево што се влече позади тебе и се вее од напред мини? Имаш некој хула хопки со бисерен сјај? Имаш некоја чудна фризура, кристалчиња, камчиња,
мини, а позади тоа ти се вее, па барем нека се влече, нека паѓа, нека има некаква си модна изјава, заради тоа што ова нема поента вака да се доаѓа на црвен килим, ова е лошо, не изгледа добро. Од мал црн фустан ти си упропастила све. Кој ме бара, ало? Ке си одиш у соба, дома, дури не се научиш да се облечеш како што треба, така ти вика Джоан Крафорд. Да манте луѓе. Што имаме следно да видиме? Што се случи у свет? Дженифер Лопес на ред карпету, тренерки Фенди, добра коса, одлично е стилизирана, урбан изглед, супер изгледа. Следно. А Дженифер Лопес кај тргна овде вака ова фустанчево? Видете па она на што личи овде, ка сега мене да ме изнервира. Видете у Хајинчево плесна школа. У која година бе Дженифер? Зошто еве дека и светските звезди знаат да погрешат? Каде бе Дженифер тргна у ова парталче? Каде пуста Дженифер тргна вака доди? Шубава си беше предходно. Те пуштам тука се јавуеш. Дуа Липа до тебе убава. А ти на што личиш Дженифер? Која? Мерлин Монро или бре Дженифер да ти се јави? Па не е дека и у свет не знаат да прават грешки. Дженифер сама себе се упропастила. Погледнете што се случува Диор, погледнете колекцијата, погледнете како ја третираат уличната мода, погледнете колку се добри тие одела, како се стилизирани, какви детали имаат на нив. Ова е им. Браво. Францускиот Vogue го форсира изгледот на 80-тите години, колорот, меѓутоа во еден ваков поп-рок фазон. Одлично. Еве, Ането, сега ќе одиме, сега ќе завршам. Анета ми вика, тамо побрзо е, доста ти е. Еве, сега ќе завршиме. Анета е многу љубител на 80-ти години, неа многу и се бенди со претходната фотографија. Она така сака во колор да изгледа. Али и ова не би истоело лошо, би го предложил. Погледнете ја Кая Гербер како изгледа со тој шешир. Погледнете ја изработката на кошулата, тие црвени цвето. И погледнете ги панталоните колку се добри. Секоја чест. Што имавме на модната недела? Имаме две кратки изданија на Роберто Кавали. Да погледнеме. Металот е ин, е у тренд. Поглед, успорене видеото за да ја видите снимката колку е, колку се фини тие материјали, колку се добри. Погледнете ја, Джиджи Хадид. Погледнете го тоа палто, каква е таа изработка, каков е тој материјал. Како она оди? Зашто она сега не доди не си направи вака хоп? Затоа што не треба, зашто е погрешно, зашто не е квази старлета и зашто презентира нова колекција на Роберто Кавали сега на Миланската недела. Драги гледачи, испукнав денеска, еве и Анета тамо мафта, готово да биде за денеска. Да, готово е, што да правиме. Тоа е. Јас ќе ви се заблагодарам за вниманието, ќе се одјавам во денешното издание, се гледаме утре во уште едно издание на студио на темата мода со мене Сергеј Ворошлија. Продолжете да следите програмата со мојата колешка Јана Јосифовска и нејзината една минута. Strike the pose.